Денешниот протест, целта е, ние сме акционери на АД Нова стоковна куќа. Имаме, ќе ви прочитаме, како сопственици и акционери, заверени со 54% на нотар, се бориме со сегашната раководна гарнитура, која за кратко време треба да ја смениме на 7.6. Во меѓувреме, закажуваме ново собрание, но тој си права меѓусебен договор со Сарита, можете да го видите тука, кафичо, а ние не сме гласиле да се отвори кафич. Напоменуваме дека истиот тој договор не е заверен на нотар и Сарита има поднесено барање на 15.3.2011 година, со која е одбиена и од Струмица, од општина Струмица и од Министерството за транспорт и врски. Това е доказ, решение број 16469 од 19.4.2011 година и решение УП2 број 43672 од 6.7.2011 година. Не можејќи на овој начин Сарита да ја оствари својата желба, подучена од други личности и нашиот извршен директор Ѓорги Стојанов, побара адаптација во излогот. Вие ќе го снимате и ќе видите што е направена, значи, санитарен чвор. Во тоа одобрение нема клизача врата, турена е клизача врата. Градежниот инспектор на општина Струмица го обавестуваме, госпоѓа Иванка Аџискерлева, неколку пати да дојде. Таа ни дава до знаење дека не е надлежна да постапува во конкретниот случај, што не е точно, бидејќи не се работи само за внатрешна адаптација, туку и за заменување на надворешниот изглед на нашата стоковна куќа. Клизачката врата е само маска, за да може договорот за закуп да излезат они тука, од плочата, да си прават поправки, преправки, шанкови, чадори, дрвени платформи, фрижидери и други елементи, без да спазат договорот со кој вели дека мора да има предлог. Договорот за закуп меѓу ДТ Сарита и Нова стоковна куќа не е валиден, поради тоа што одобрената адаптација во излогот не е правосилна. Значи, тие се побарале решение, дадено е од градоначалникот, али градоначалникот не им дава правосилно решение. Они тоа го градат без никакво правосилно решение. За тоа имат и кривична пријава поднесено. Ние имаме акционерто поднесено кривична пријава. Друго, поради ова сакаме да ја информираме јавноста дека без никаков правен основ поединци сакат да остварат своји лични интереси без да се води за мнозинството акционери на сопствениците на стоковна куќа. Бараме правда. Дали медиумите, дали сите што ќе слушнат, треба нас да не поддржат. Ние сме акционери со нашите акции. Немаме сопственик, сами сме сопственици. А директорот се права како да е негово и како да е сопственик, сам склучува договор со Сарита без нас да не обавесте и да не пита.